Вториот квартален извештај за Општина Гостивар беше усвоен на денешната седница на Советот. Буџетот претрпи измени. Ребалансот се состои со намалување за 4%. Намалувањето е последица на Општинските изворни приходи, односно добиените нови средства за погранична соработка во износ од 6 милиони денари. Донесена е и одлука за основање на јавно предпријатие за стопенисување со спортска сала Ринија, заради организирано и квалитетно вршење на дејноста и стопанисување со овој објект, Општина Гостивар основа јавно предпријатие. Неговите цели ќе бидат да одржа спортската сала, собственост на Општината, организирање на спортски приредби и манифестации, поддржување на систем на надпревари на општинско ниво, поддржување на масовни рекреативни спорт, систем на надпревари на училишниот спорт и манифестации и надпревари за лица со посебни потреби. Периодот кој следи на подрачјето на Општината ќе започне изградба на канализациони мрежи, а денес се одобри листата на приоритети, проекти за фекални атмосферска канализација, како и систем за водоснабдување во Општината, а утврдени се и приоритетните проекти за уредување и изградба на локални улици и патишта. На седницата се расправаше за ИПА проектите за прекогранична соработка, развој на интегрален туристички производ, за одржлив економски пораст на подрачјето на Гостивар и Корча, како и за прашања поврзани со издавање на документација, односно вклопување на бесправно изградени објекти во урбанистичката планска документација.